Може biti, ne znaš ni kako ba... Ivane Dinkovska, koliko vremena pomina od koga nisi se pojavila na македонските екрани да те видиме што се случува со тебе, добри оде в ексклузив. Ви благодарам прво на поканата. Драго ми е што најдо време, нели, повторно да одговорам на повиците. Поздрав до сите фанови на ексклузив. Знам дека има страстни фанови самата емисија. Колку време? Значи, во однос на мојата музичка кариера, има некои 8,5 години како не сум активна. Значи, тоа беше свесна одлука што во даден момент ја донесов да се реизмислам практично себе, односно да почнам да свртам нов лист и да почнам да изградам нова кариера, односно да почнам да се занимавам со нешто сосема друго. Не дека музиката не беше мојот живот, апсолутно бев максимално посветена и со љубов и со целост, цела душа, срце, цело битие го работев тоа. Но во еден момент решив дека околностите се такви, а јас сум човек кој што отворено ги прифаќа промените и знае кога треба да направи промена. И решив дека е време да се разделам од музиката, барем на некое време и да почнам нешто друго во кое што исто така многу верувам, а кое што тогаш не знаев дали ќе биде успешно или не. Па еве сме сега за 8,5 години од тогаш, нели? Морам да признам дека од времето кога последен пат беше присутна на македонската сцена и сега, ликот ти е сосема ист. Значи, јас те следам уште тогаш кога бев, не знам, може би средно или основно. Меѓутоа, не си се променила физички, се уште си таа која што ја препознаваме и од времето. Кажи ми, имаш ли некој таен рецепт за тоа како да одржиш таа младост? Ти благодарам многу на комплиментот. Рецепт, јас мислам дека само човек кој што работи на себе и сакам да кажам на својата духовност кој што е исполнет, кој што гледа да се окружи со позитивни луѓе и да најде смисла, повисока смисла од она што го работи, нели, како секој дневие, ќе зрачи со одредена позитивна енергија. Мене ме интересира дали се уште си во контакт со македонските пејачи кои што беа тогаш активни на македонската сцена? Со сите се гледам, повремено сите ги следам колку што можам, бидејќи, како што ти кажав, нели, кога дојдов, работам, функционирам на минути и на секунди, се шегувам, некој што мојот тим, меѓутоа, премногу времето е премногу кратко за сето она што треба да се случи во текот на денот. Многу ми е драго што има многу млади пејачи кои што се навистина квалитетни. Јас сум од оние кои што смета дека не треба да се откажуваме и не треба да ги обесхрабруваме генерациите кои што доаѓаат. Не мислам како некој од моите колеги кои што се, да речеме, и повозрасни од мене, што коментираат дека тие времења биле подобри и слично. Секое време си носи своја убавина. Значи, ти беше македонска пејачка, сега примена во бизнис жена. Како реагираат на тебе сега во оваа улога кога си во центарот за обука? Таму имаме шминка, рече дека имате за музика. Што уште имате таму? Така, Центар за обука Ева, накратко е 8 години, значи, има постоење, е препознаен како еден од лидерите на неформалното образование со различни школи. За прво почнавме како јазичен центар, исто така за музика, имаме школа комплетна за музика со различни професори по музика кои што предаваат пијано, соло пеење, гитара и така натака. Имаме школа за цртање и сликање, имаме школа за бизнес и школа за убавина која што е исто така и за фотографија, но школата за убавина последно време е доста актуелна со тие курсеви за шминка, фризери, ногти и слично, кои што чија цел е да оспособат луѓе да се занимаваат со одредена струка, подоцна, и да им отвориме можности за вработување, за кариера. Морам да признам дека тоа веќе стана апсолутен бренд кај тебе и тоа е добро препознатливо. Меѓутоа, интересна тема кај тебе е тоа што си остварена мајка на твојата ќерчичка и сакам да те прашаме како е улога сега на мајка и дали понатаму продолжуваме на второ. Ти благодарам за прашањето. Значи, ќе видиш, ти посакувам и тебе допред да бидам мајка. Нели, не го препознава човек, нели, тој благодет кој што може да произлезе од тоа. Сите го посакуваме на некој начин или имаме одредена перцепција за тоа, но кога ќе станеш родител, тогаш сваќаш дека тоа ти дава уште една смисла. Голема среќа пред се да се има ќерка како Ена. Она има 2 години, оди во градинка, многу сака музика, не дека нешто многу, јас ја форсирам
природно, едноставно сака музика, сака да црта. Наликува на тебе? Наликува доста на мене, но нормално дека има и карактеристики и од татко и нормално. Може би да те наследи па да го продолжи или стеблово со македонската музика? Јас би сакала што и да работи, што и да прави во животот, да биде среќна и исполнета. Јас сум тука да нели да и помогнам да го избере правиот пат, односно да ја насочам.